и колешката, бидејќи во оваа работилница се разговара за две теми, кои што се надеваме дека ќе им помогнат на професорите по англиски јазик од основните, средните училишта и од приватните училишта, кои што работат во Струмица и околината, да си го подобрат, да ја подобрат, нели, наставата, да им дадеме некои нови идеи како да си ги применат со учениците, сѐ со цел за полесно изучување, нели, на англискиот јазик во овие сите што ги наредив, во основните, средните училишта и во приватните училишта. Работилницата е организирана во два дела, значи темите на кои што денеска се дискутира е работа со класови каде што учениците се од различни нивоа или mixability classes на англиски кажано, а другата тема за која што се разговара денес е подобрување на дисциплината во оделенијата. Значи, двете работилници се базирани врз база на тоа професорите да ги поделат своите искуства, нели, да разговараат на овие теми, а од нас тренерите да добијат по некоја нова идеја, по некое упатство како овие проблеми да ги надминат или, како што реков, да си ја подобрат наставата во нивните оделенија или со нивните ученици. Па првиот дел, да, сега веќе сме, нели, на половина. Првиот дел, групата професори со кои што јас работев, навистина прекрасни луѓе. Јас ова не ми е прв пат да сум во Струмица, сум доаѓала и претходно со други работилници на други теми. Секогаш се спремни, нели, за соработка, секогаш расположени да слушнат нешто ново. Многу убаво помина првиот дел од работилницата. Професорите беа задоволни и она што јас како тренер од нив го добив, нели, како идеи, како предлози исто така, па сега продолжуваме со вториот дел, па ќе видиме како вториот дел. Не се сомневам дека и тој ќе биде исто така успешен како и првиот дел. Вакви работилници имате и во другите градови? Да, вакви работилници во Британскиот совет организира низ цела Македонија, значи во сите градови се организираат, најмногу, нели, нормално во текот на учебната година, бидејќи сега сме на почетокот малтене, нели, на новата учебна година. Ова се, да речеме, почетоците, веќе неколку претходно се одржаа, меѓутоа до крајот, нели, таму до јуни, се испланирани работилници од ваков вид, нели, на овие две теми, меѓутоа и на многу други теми за кои што професорите самите изјавиле, нели, потреба дека треба малку да се продискутира заради да се подобри нивниот професионален развој.